Лажна вест за лидерот на најголемата опозициска партија во земјава ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски, објави денес бугарската агенција БГНС. Медиумот пренесе дека Мицкоски е оженет со бугарка, повикувајќи се на бугарското државјанство на Стевица Јанева, сестра на сопругата на политичарот Роза Мицкоска. Токму оваа објава ја рецензираме во нашата борба против дезинформациите и лажните вести. Ако Стевица Јанева има бугарско државјанство врз основа на докажани корени, затоа што тоа се дава при докажување дека предците ти се бугари, тогаш излегува дека и Роза Мицкоска е бугарка, пишува новинската агенција. Имено БГНС и пласира на бугарската публика неточна информација со коментаторски тон на известување, спротивно од постулатите за вистинитост и објективност кај веста како новинарски жанар. Според новинарската етика, медиумот е должен да ги контактира сите засегнати страни за да може објавата да резултира со избалансирани информации. Во овој случај, наведената бугарска новинска агенција ниту го има исконтактирано Мицкоски на кој се однесува текстот, ниту пак неговата сопруга за да ја праша дали е бугарка. На крајот, медиумот заклучува дека македонскиот политичар е всушност познат по својата остра антибугарска реторика, која произлегува надвор од добриот тон. Авторот на текстот е непознат, па така останува непознато и кој ги препознал јавните обраќања на Мицкоски како антибугарски. Објавата завршува националистички со коментаторски тон, без да се посочи барем една изјава како пример во прилог на пласираното. Ваквата информација успеа да се протне и во македонскиот медиумски простор, каде повторно отсутствува контактирањето со другата засегната страна. Домашните новинари дури успеаја и да се фатат на коментаторската јадица со преводот на делот со антибугарската реторика. Опозиционерот меѓутоа се огласи преку социјалната мрежа Facebook, каде оцени дека се работи за лага, па иако не сите, делот новинарите го пренесува и неговиот став. И јас и мојата сопруга имаме единствено македонски пасош и ќе продолжам да се борам за македонските национални интереси. Колку повеќе лажат, толку повеќе ќе удираме по мафијата. Нема да му помогнат ниту браќата и пријателите на Заев кои гледаат дека владата е сериозно разнишана. Кусо напиша Мицкоски, не пропуштајќи повторно да го спомене својот политички противник. Со ваквиот Facebook статус, тој повторно стана тема на бугарските новинари, па БГНС објави нов текст со наслов «Мицкоски побива непостоечка лага». И во овој случај е застапено непочитувањето на новинарската етика, дотолку повеќе што втората објава на медиумот содржи дел во кој се тврди дека БГНС стои настрана и од бугарската и од македонската политика, додавајќи дека го почитува правилото да не се импровизира во она што им се пласира на читателите. Сепак, новинарските правила велат дека коментарот и веста се различни жанрови, но и дека на публиката треба да и се предочи дали текстот е авторско дело на еден од новинарите во дадената редакција или пак станува збор за редакцијски коментар, а во случајов тоа останува непознаница. Со самото ова, медиумот го прекршува етичкиот кодекс на бугарските медиуми, кој што е објавен на страницата на Националниот совет за новинарска етика. Во документот, меѓу другото, се вели: «Јасно ќе ги разграничуваме фактите од коментарите и предпоставките. Ке се стремиме да ја проверуваме информацијата пред нејзиното објавување, да бараме и да користиме различни извори».